Почитувани граѓани, почитувани производители на тутун, во името на Обштинската организација на Нова социјалдемократска партија Прилеп, сакаме да изразиме целосна поддршка на одлуката на владата на Република Македонија за зголемување на висината на субвенциите за тутун. Веста дека субвенциите по килограм продаден тутун се зголемуваат и ќе изнесуваат 80 денари за прва класа, 70 денари за втора класа и 60 денари за трета и четврта класа на тутун, ги израдува многуте семејства на Општина Прилеп, кои макотрпно работат и заработуваат екзистенција токму од тутунот. Зголемување на субвенциите важи за реколтата 2017 година, што значи дека тутунарите, што веќе го предадоат тутунот од минатата реколта, ќе добијат повеќе пари. Јасно е дека домајкинските и одговорни политики, спроведувани од владата на Република Македонија, предводена од премиерот Зоран Заев, резултираат со повеќе пари во џебот на граѓаните. Наместо социјални тутунопроизводители, имаме развојно тутунопроизводство. Наместо социјални тутунари, успешни тутунари. Новиот пристап кон тутунопроизводителите е дека тоа е бизнис на долгорочен рок, а не социјално преживување на кратки патеки. Тутунарите конечно им се вреднува за работката спрема вложениот труд. Се враќаат парите кај граѓаните, се зголемуваат субвенциите и се поттикнува и стимулира зголемување на производството на тутун. Општина Прилеп ќе има посебен бенефит од зголемувањето на субвенциите, затоа што тука имаме долгогодишна традиција на тутунопроизводство. И со ова уште повеќе се мотивираат тутунарите да произведуваат квалитетен тутун. Општинската организација на НСДП Прилеп ги поддржува ваквите одлуки на владата, предводена од премиерот Зоран Заев. Одлуки кои значат развој на земјоделието и поддршка на интересите на тутунарите.